обществено одговорната компонента на катапалот го направи наистина интересен за сите учесници. Покрај предизвиците што ги имавме со самата изведба на софтверот, цело време на Умја имавме таргет групата на корисници. Една од нашите цели беше да понудиме софистицирано софтверско решение кое што ќе може да го користат сите категории на IT образован кадар. Го надминавме овој предизвик и со ова сите студенти тимови што учествуваа на хакатонот придонесуваат кон една еколошки порегулирана средина. Ја создадовме платформата за тоа да стане реалност.